Точно на време и на вистинско место почнува Фактор Здравје. Ви посакувам добар ден денеска со вашата здрава навика. Позитивната енергија и свежата доза на информација ќе бидат карактеристики на оваа емисија. Еве ги деталите. Многу истражувања и бројни клинички студии низ светот кои што се правени и ќе се прават докажуваат дека рбетниот столб или столбот на животот, како што уште се нарекува, е проблем или дел од човековото тело со кој што се соочуваат над 50% или секое адултно или возрастно лице на земјината топка. Она што треба да се земе во предвид е дека деформитетите или искривувањата на рбетниот столб и тоа како може да бидат од една страна едноставни во смисла на тоа да поминат со превенција одредени совети и дополнително оние покомплексни кои што се случени да побараат и одредена интервенција, дури и хирушка интервенција. Во однос на деформитетите или искривувањата на рбетот, треба да се земе во предвид фактот дека тие може да се јават во сите 4 дела од рбетниот столб, почнувајќи од вратниот, торакалниот, сакралниот и лумбалниот дел, така што она што треба да се препознае е пред се на временото интервенирање и санирање на последиците. Денеска во Фактор Здравје, токму деформитетите или искривувањата на рбетниот столб ќе бидат тема со која што и вие сте добродојдени активно да учествувате и да бидете во интеракција со нас, а по оваа доза на информации следува блокот реклами и представувањето на гостинката со која што и вие во продолжение преку ваши јавувања ќе може да се дружите во Фактор Здравје. Уште еднаш ве поздравувам и секако подсетувам дека деформитети на рбетот е денешна тема во Фактор Здравје. На 609195 и 609124 добродојдени сте сите вие кои што сакате да поставите прашање или секако во живо да се консултирате со доктор Лейла Манчев, која што е специјалист физијатар од специјалистичката ординација Матар Медика од Скопје, достапна на 078447175. Доктор Манчев, добар ден, добродојдовте. Задоволство ми е што повторно се дружиме. Како сте, преце? Добро утро, добар ден. Ви благодарам за поканата и посаквам убав ден на сите, убав ден почеток на пролетта. Да, денес е првиот календарски ден. И почеток на работната недела. Да, денес почнува пролетта и почнува новиот дел, би рекол, или првата од петте емисии за оваа седмица на Фактор Здравје. Зборуваме за деформитетите на рбетот, би рекол, многу честа патологија, но пред да ги истретираме, возрастните би сакал аспект да дадеме на децата, односно со растот и развојот, кои се карактеристиките на рбетот и колку овие искривувања и деформитети се чести и што е всушност најчесто, еве и во вашата пракса и од научен аспект. Така. И заеднички кога разговаравме, зборувавме и идејата потекна дека се работи за многу честа состојба, тоа се деформитетите на рбетот кои што во главном се работи за два типа, тоа се сколиоза и кифоза. Сколиозата е искривување на рбетот во лево или во десно, странично, а кифозата е обично во горниот дел на рбетот и еден вид на грбка или искривување во друга рамнина напред-назад. Меѓутоа, често пати знае да биде и комбинирано. Многу често состојба, често се појавува во нашите амбуланти и светската статистика кажува дека се работи за состојба каде што се смета дека дури 50% од оние мускулоскелетни заболувања што се јавуваат и што доаѓаат дијагнози во нашите амбуланти се работи за токму за деформитети на рбетот. Дали овие проблеми се детерминирани генетски или најчесто? Најчесто да, се стекнати. Да, тоа е многу добро прашање. Во повеќето од, значи 70 до 80% од сколиозите се работи за така наречени медицински идиопатски, а тоа значи дека е непознато потеклото. Еден дел се работи за генетика. И токму поради тоа, често пати, кога ќе видам кај повозрастните во амбулантата, често нагласувам на вашите деца следете ги кога ќе ја видам сколиозата, значи може да се работи за сколиоза од детството и токму поради тоа нагласувам следете го вашето дете или деца во текот на развојот. Што се случува во текот на развојот, значи зборуваме за деца кои што се да речеме во школска возраст или училишна возраст, да, и секогаш треба да се гледа детето, секогаш треба да се наблюдува и тоа не со гардероба, треба да се гледа кога се подготвува во притуширање, при спремање за спиење, менување гардероба. Ете, така. Тогаш треба да се наблюдува, значи, целокупното со боси стапала, со изгледот на грбот, изгледот на градниот кош,
симетријата. Јас знам да ги подучувам возрастните како да го гледат, значи да се да е така главата поставена средишно некако, дали постои симетрија во грбот кога го гледа родителот, значи рамото дали е подигнато или не, дали е колкот на едната страна завртен или не и така натаму, да се наблюдува за да затоа што тоа кај децата пак и до 10 години, меѓу 7 и 10 години се вика еден период на среќно детство, дури така да речам под наводници, затоа што над 10 години кога почнува оној интензивен раст, е тогаш на вистина и во нашата адолесценција, пубертет. Да, кај нашите кај нашиот народ нели ќе каже леле како брзински некако ми израсна детево. И точно заради тоа апелирам да еве денеска кој сме 21 март. Да. Значи ако денеска го измериме детето за 6 месеци од денеска, повторно да го измериме детето. Направете си некој на вратата бележник, да. Да, бележник, и ако тоа надминува над 5 сантиметри, веднаш треба да се однесе детето на некој од специјалистите, дали ќе биде физијатар, дали ќе биде ортопед, матичен педијатар и слично, значи да се алармира состојбата да не има некакво искривување. Mm-hmm. Не се сите деформитети, сколиоза и кифоза, значи може да бидат и сколиотично држање. Тоа е едноставно така наречено медицински или многу лоша постура, лошо држање. Ние го викаме меѓу. Да, што е врзано и со начин на седење, да, на одење. Така, тоа е поврзано со се. Значи, да, од почеток тоа е еден целокупен проблем. Вие како родител, ние нели како родители, понатаму системот, училишен, сите заедно имаме некаква обврска и задача да нашето поколение ги следиме и да изградиме едни генерации, едни здрави поколенија. Да. Се извинувам што ќе ве прекинам, но имаме некого на линија јавување, да го вклучиме во фактор здравје. Добро утро или добар ден? Дали ме слушате? Ало? Ало, добар ден, господине. Добар ден. Да, како добар сте ден и кое е вашето прашање? Поздрав. Благодарам. Поздрав до вас, поздрав до цела екипа. Благодарам. Поздрав до докторката. Да. Што имате и да прашате? Па прво ми сакам да ви поздравам докторката и вас и цела благодарам и цела породица Русевски. Да. А, благодарам. Звучи познато. Да, да. Добро. Од мојата фамилија. И поздрав до мама пред се Вуче Митро од Кичево. Добро. Благодарам. Добро. Имате да прашате нешто или само сакавте да не поздравите? Не, голем поздрав за сите ними. Да, благодарам. Благодарам што не нахранивте со позитивна енергија. Вако убаво ни го почнавте денот и вашето јавување придонесе за тоа. Да се вратиме на аспектите кои што ги споменавте во таа насока уште. Многу интересно е, бидејќи децата кога одат во училиште, имаат училишни торби, ранци, така, или друг вид на опрема, колку така тоа корелира со сите овие препораки кои што предходно ги споменавте за да имаме здрави поколенија. Како што, нели, зборнавме предходно дека се работи за заеднички, што прават децата? Децата од почеток од дома, уште кога тргнуваме и кога го спремаме нивниот ранец, ние како родители имаме должност, значи да внимаваме на тежината на ранецот. Се смета дека ранецот треба да тежи некаде околу 10% од тежината на детето. Значи, ако е околу 35 кила, тоа да биде, не смее да биде потешко од 3,5 кила ранецот. Mm-hmm. Што значи тоа? Самото избирање на ранецот не е битно дали е со некаква марка или дали е со Бетмен или со Барби, него битно е да биде цврст ранец, но сепак не смее да биде тежок без книгите. Значи, прво да се измери ранецот без книги, потоа добро планирање, тука ќе вклучиме еден апел до наставниот кадар, значи не мора за еден час тис да се носи се од почеток од работна тетрадка до учебник до тетрадки и слично, значи тука да се корегира во однос на тежината на тоа што се носи тетрадките, нека биде потенка, нека не биде со дебели корици, се тоа што може да се улесни на детето да се намали во тежината на ранецот. Потоа носењето на ранецот, затоа има две дебели рачки кои што се носат на грбот еднакво, да не биде, нели тоа да удира во грбот и да се носи на едната страна. Се до тоа да родителот треба да го погледне пред да го испрати детето во училиште. Потоа гледам кога ги носат, јас кога го носам детето, тегнат некои ранци со тркалци и така. И тоа е едно неправилно за мене. Сметам дека треба да си биде она старо, класично, на двете рамења, тежината на ранецот. Исто така, кога ќе стигне во училиште,
порано не за джаве, може би само по филмовите, меѓутоа оние шкафчиња што се за децата да може да си ги чуваат книгите, тоа има навистина многу улога во планирањето на дневната тежина што ќе носи детето. Потоа исто така клупите. Значи, не може да биде дете од 7-8 годишно, прво, второ до трето, исто со 15 годишно, кој што е 8-9 одделение. Значи, адаптацијата на висината на клупите. Столчињата, исто така. И добри се столчињата, но, она што значи наставникот што треба да го коригира седењето на детето, нема тука демократија, ке седи, ке се искривува него. Зашто порано, оние постарите учители ги држале рацете, им наметнувале да ги држат рацете на децата позади, додека слушаат лекцијата заради исправената положба на телото. Да, по автоматизам се исправа да, така. Да, значи некои работи, стари вредности од порано, од класичните, да, се многу добри. Исто така, многу е битно, јас постојано ја нагласувам советот за како дома, што да прават дома родителите. Па обичната онаа фитнес топка, да се купи, но не со цел да стои во некој агол, него да се користи. Па ќе ја користат фамилиарно, па тоа ќе биде еден вид мала забава, па додека гледа детето и цртани, и кога гледа, значи да биде поставено на топката и самата положба кога ќе се учи и која ќе стекне навиката на држање на грбот и постурата на телото. Дали додека гледа цртани, дали додека пишува, значи користењето на таа топка во раниот детски период подоцна прави убава навика за постурата на телото. Неминовно е она што значи мобилниот што го донесе, да секој дете од прво, второ веќе има мобилен. Тоа е една страшна грешка што не само што веќе видот се пореметува за година до две, него и постурата на телото. Ние во нашите амбуланти, за жал тоа што го гледаме е страшно кај нашите деца, што се случува и поколенија што доаѓаат. И не е добра иднината на овие деца, затоа што тоа се деца со едни страшни искривувања во грбот, со грбки, во вратот, во грбот, во... Кој што може би на почеток не се свесни ниту родителите, но не на долг крок... Не се свесни, да, или што убаво вика, тивко ми е детето 3 сати не излегло од соба. Меѓутоа тоа треба на 7-8 години да излези и да трча. Значи тоа треба да прави палавштини, тогаш му се годините за да трчи и да биде активно. Активноста е она што е многу битна. Повторно се враќаме на оној дел што постојано кинезитерапијата или вежбите, спортските активности кај децата да се соодветни на возраста, секако, но тоа е тоа што на влијае на подоцни на навиките. И не само на здравјето, него и менталното здравје. Тука се дружењата, социјалниот момент и психолошкиот момент на децето и така нато. Да, сето тоа може да резултира доколку постои нели и во текот на адултната возраст или кога тоа дете веќе ќе биде возрастно, токму за возрастните ќе се навратиме во вториот дел на фактор здравје. Овде ви се заблагодарувам за овој прв дел од разговорот. Останете со вашата здрава навика, ќе продолжиме со денешната тема деформитети на рбетот по втората пауза за реклами. Ве поканувам на 609-1925 и 609-1924 да ни се придружите и денеска учествувате во Фактор здравје во контекст на понудената тема деформитети на рбетот. Ваша и моја гостинка во студиото на Фактор здравје и натаму е доктор Лейла Манчев, која што е специјалист физијатар од специјалистичката ординација Матар Медика од Скопје, достапна за совети и закажување термини на 078-447-175. Бидејќи ги споменавме децата и кифозите и сколиозите или комбинацијата од овие две состојби, кои што може и да продолжат, за жал, доколку не се превенираат и во таа возрастна категорија или како возрастни лица, што е она што најчесто овие деформитети или искривување како симптом го даваат покрај болката. Да. Покрај болката, значи, постојат неправилно држање на телото, искривување заедно со проблеми, да речам, ќе ви појави детето веднаш при одење, подолго стоење. Меѓутоа, болката е она што е во главном најдел кој што ќе причина за да се јават на лекар. И она што е многу битно да многу голем дел од овие, дали се работи баш за сколиоза, структурно пореметување на прешлените или сколиотично држање постурално, каде што мускулатурата веќе се затегнува, или се инервира, може би некој нерв веќе, да.
Да, и тогаш, значи, веќе има, се смета дека дури до 50% од овие луѓе, кога ќе бидат повозрасни, како растат децата, ќе имаат проблеми потоа со кичмата, со колковите, со колената, со стапалата. Исто така не ги спомнавме стапалата дека се еден голем дел причина за сколиоза. Затоа што особено рамните стапала, нееднаквото газење може да биде причина да самиот кичмен столб си бара удобна положба и искривувањата одат го следат, ја следат олската од стапалата преку нозата и кичмата. Значи, тоа е на и самото тело е на цел склоп, динамички склоп. Така да голем дел од овие деца ќе имаат и подоцна проблеми, тоа што го гледаме во амбулантите се работи често за сколиози, деформитети, кифоза, сколиоза или заедно кифосколиоза, кои што биле во младата возраст додека растеле, особено оној тинејџерскиот дел на меѓу 10 и 15 години. Кога рековте најинтензивно, кога најинтензивно растат, коските долги се стегнуваат, мускулатурата не може да ги следи, се стегну и така да настанува искривување. И овие се потенцијални луѓе да подоцна имаат и проблеми кога ќе бидат повозрасни, со грбот, со кичмата, значи со проблеми со нозете, одењето и така натаму. Да, имаме повторно јавување да го вклучиме во фактор здравје. Добар ден, дали сте на линија? Ало, добар ден, господјо, благодарам што сте со нас. Како сте и кое е вашето прашање? А вака, имам проблем. Ви посакам првену вас ден. И вам исто ви посакуваме. Е така, посебно до докторката, до вас, до целата екипа овде, да, благодарам. Да, до целата екипа. Убави теми разработувате. Ви благодарам за поддршката, да. Посакала да сте добар за на темата деформитети на ребетот. Добра. Имам проблеми и болки во гребот, и тоа во горниот дел од гребот. Правеш некои испитувања, снимки, и така и би сакала да прашам со понатака, што да презевам. Добро, благодарам. Тоа е мато прашање до докторката. Да. Благодарам за поддршката и прашањето. Доктор Манчев, имаме уште едно јавување, ако дозволите да го слушнеме. И потоа ќе коментирате на двете јавувања. Добар ден. Добар ден. Кое е вашето прашање, господјо? Добро дојдовте и вие пред се. Фала, поздрав, многу ви изгледа емисијата. Благодарам. Сакам да прашам, имам шилци во вратот, во горниот дел. Добро. Петиот, шестиот и седмиот. И сега ме интересира дали промената на времето, да речеме кога е облачно, променливо облачно, дали промената на времето, што викаме ние метеоропат, вие на ова болка предизвикана од ровето, тука од спондилозата фактички, дали влие времето и прво, и второ прашање, дали оштетувањето на нервните завршетоци, така да речеме болката на прстите кога ти тркнат и нозете доле од недоволна циркулација поради ова со спондилозата, има причина е спондилозата или пак е оштетување на нервите, што е сосема нешто друго и треба некоја друга терапија. Благодарам за вашите две прашања. Сакате прво на првата господја или втора, што се јави? Ајде, првата праша превенција, нели, што да направи? Значи, во болката во грбот, значи сега тука се повеќе работи, малце неблагодарно, нели, без да се види пациентот, да се коментира некако. Но рече дека правила рентген, се да, извинам, што прекинам. Да, рентгенот е тој кој што обично ни кажува што се случува со грбот и со кичмениот столб, потоа исто така пригледот, болките во грбот, што работи, што е по професија пациентката, како и, значи, телесната тежина, дали е прекумерна, дали е нели нормална телесна тежина и сето тоа на целокупна слика ни дава и на самиот преглед што ќе насочиме. Дали ќе се оди со една класична физикална терапија за обезболување на болките,
со препораки за вежби на во грбот. Значи, ако нема сколиотична, нема никакој деформитет, тогаш тоа е мускулен спазм, кој што мускулен грч заради неправилно седење, недоволна физичка активност. Физичката активност и стално го коментирам тоа со моите пациенти, не треба да се започне сега на 50. Не е страшно ако се започне на 50 на години. Меѓутоа, да целата работа и целите овие да емисии ги водиме за да се започне тоа како што начин порано на живот. Што да порано да тоа да после биде стил и на живот и начин на живот. И да тоа биде дел еден да секој, истото важи и за втората пациентка што се јави. Да, значи една мала утринска гимнастика, буквално ја стално викам, она најосновната вежба како да береш јаболки. Истегнување, што правиме? Го истегнуваме телото. Значи, не е потребно премногу за секој дневна заедничка, па и фамилиарна утринска гимнастика, детето ќе гледа како изгледа тоа, како навика, а возрастниот исто така ќе прави едно истегнување. Болките во вратот, во грбот, се поврзани со времето, секако тука постојат едни така наречени возглобувања. Не само во умот, промената, сигурно, да, така, да, како што некои сметат. Барорецептори кои што влијат на промената на атмосферскиот притисок, и токму поради тоа, да, често пати се чувствуваат промените во времето со болки во вратот, пациентката кажа шилци, да, тоа се обично како резултат на дегенеративни деформитети, кои што ја сакав да се надоврзам на овие што се еден дел се она што се на децата во раст и развој, а друго тоа се дегенеративни деформитети. Тоа е та втората група која што споменавте кој што на почетот. Не се поврзани со сколиоза, тие пациенти немаат сколиоза, значи од детство или нешто, меѓутоа како резултат на едноставно дегенерацијата е природен процес на старење. Кај секого се случува, но како ќе се манифестира зависи пак од оптеретувањето, телесната тежина, физичката активност, професијата, повторно навиките, професијата, навиките, начинот на седење и така натаму. Што може тука да препорачате, да спомена, да, нервните завршетоци, дали да, нервните не се завршетоци, значи... тоа се веќе каде што има компресија на нервот и пациентката кажа во вратот, тука треба многу внимателно, каде што постои такви шилци, значи не треба интензивни масажи. Прво и основно, јас од моето искуство знам дека кога ќе дојдат, први и основно биле веќе на некоја масажа. Значи, не е масажата знае да биде и опасна. Значи, и кога се прави, како се прави и која прави. Потребно е да се аплицира медицинска масажа. Не агресивни масажи кои што можат тука на тие што ги кажуваме шилци во народот, значи тие да направат страшна компресија и да направат уште зголемување, ако постојат и вртоглавици и главоболки, да пациентот после таа масажа 3 до 5 дена не може ни да стане од кревет, кажува, значи со тие зборови. Тие во нозете што ги кажа втората пациентка како трнење и болки, тоа се работи најверојатно за болки во кичмата, што истите тие шилци што ги има во вратот, тие се појавуваат дегенеративната природа, оштетува и дегенерацијата ги оштетува на ниво сите пршлени, така да наверојатно има дегенерации на пршлените во долниот дел од кичмата. И тоа бара, јас би препорачала и на двете пациентки да се јават на физикална терапија, повремени аналгетици, повремено промена малку на стилот, истегнување, вежбички, лесни. Многу е битно да бидат со препорака и дадени од лекар, затоа што кога е жената во менопауза, значи тогаш има и појава на остеопороза и пак ќе се навратам. Тие масажи знаат да бидат и опасни, знаат да и направи и фрактура, таквите некои силни агресивни притискања, така да многу е битно индивидуално да се пристапи према пациентот. Да, и медицински тоа дали да биде пред менопауза, да, па да се дозира тука витаминот Д, многу има улога голема во однос на овие болки во зглобовите, во куските и слично. Д витаминот е носач на калциумот и полнење на коската, така да сите тие препораки ќе ги добијат спрема нивниот индивидуален, значи индивидуално да се гледа секој пациент. Да се пристапи. Благодарам. Повторно имаме некого на линија. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте и вие, господине. Кое е вашето прашање? Имам поздрав прво до двајцата на телевизија. Благодарам. Имам едно кратко прашање. Да. Проблеми имам со грбот, со кичмата во ос, значи немачно нема. Добро.
да не ги набројувам, од дегенеративни промени, сме на сите работи, од најгоре до долниот дел. Барате, предпоставам, некои совети? Одна физикална, се имам снимано на магнетни резонанси, сите работи, кај невролог, кај неврохирург, кај операција ми препорачува, меѓутоа со возраста ми е малу, да не речам страх. Едно праќа и до дисторката, никој не ми спомнал бања. Дали бањата може да ми помогне во вашата состојба? Во состојбата за одлетнување. Аз знам дека не може да се излека тие работи доказано од сега. Сум пензионер. Да. Ама барем да имам некој така, како да речам, полесна состојба. Да, по-големо ниво на квалитетен живот. Дали има други проблеми здравствени? Да. Значи, дали други проблеми имате во однос на здравието или само е грбот? Притисокот по сам. Пензионер, примам доста таблети. Да. Да речеме го за притисок, за... Токму тоа што прашавте. Да, јасно е прашањето. Ви благодарам за вашиот интерес и ви посакувам секое добро. Доктор Манчев, уште едно јавување имаме во овој блок. Добар ден. Ало, зборувајте и вие. Добар ден. Дали ме слушате? Уште еден обид. Добар ден. Доколку не ве поканувам на 609-1924 или 609-1925 да се јавите до крајот на Фактор Здравје. Кој е коментарот и советот да за господинот? Да. За жал, еве кај него веќе настанала прогресивна една состојба која што довела да бие препорака и од хирурзите за оперативна интервенција, која што тука е многу тешко сега вака повторно да одговорам, нели, без да го видам пациентот, без да се прегледа. Но праша дали бања може да се користи? Да, и бањата, за да се даде еден одговор, бањата, минералната вода, топла вода е многу поволна за човековото тело, но има своји бенефити и своји предности, но некои и да речам контраиндикации и состојби кои што не може ќе наштетат, значи не е работата за грбот, него треба и другите пропратни состојби да се гледа на пациентот, значи дали има висок притисок, затоа што топлото многу често им се слушува во бањата, само што ќе појдат и завршува бањата од тој топол ефект. Потоа кога има големи болки, исто така прва препорака е дека не сме, дури и ние им кажуваме, не сме да се аплицира топло кога се големи болките, да се подсмири малку таа акутна состојба. Потоа, меѓутоа во принцип нели повозрасните сакаат потопло и прават влошување на состојбата. Често пати ќе отидат на бања, ќе се вратат уште полошо. Јас имам од моите пациенти да проба, сакаат да проба, меѓутоа се враќа со уште поголеми болки. Така да тука е многу одлуката треба да биде балансирана и да ја донесе лекарот. Има во секој од нашите бања има физијатри кои што прават проценка дали пациентот е да прима таква балнеотерапија, значи со минерална вода и слично. И јас топло ги препорачувам било кој од нашите бања што се активни, нека појде пациентот, па таму проценката ќе изврши лекарот и ќе му даде препораки, може би ќе го скрати престојот во бањата од 10 на 15 на 5 минути прво во денот да се адаптира и слично ќе видиме. Меѓутоа, во секој случај, тука ни се усложнува состојбата и алатките на третман ни се намалуваат кога станува збор за повозрасен пациент со многу коморбидитети, состојби други, ако има присутна шекерна болест или притисок висок и слично. И ни се усложнува процес со што и како да третираме. Да. Но има постојат, значи да, еднаш бил на физикална, ќе се јави повторно. На физикална ќе помина 4-5 месеци, во меѓувреме сам ќе почне да прави нешто. Мора да превземеме нешто за нашето здравје. Сигурно. Уште еднаш подсетувам дека доктор Лейла Манчев, специјалист физијатар од специјалистичката ординација Матар Медика од Скопје, денешна ваша и моја гостинка во студиото на Фактор Здравје и во продолжение чинам дека имаме уште едно ваше јавување. Добар ден, дали сте на линија? Добар ден. Кое е вашето прашање? Добар ден, поздравам. Благодарам. Телевизијата 24 и доктор Лейла Манчев. Кој е стварно стручно и детално ги објаснува симптомите на деформитетот. Па би сакала да прашам, кои вежби треба да се направат на работот во подминати години? Значи, третирано е кога е била мала ќерка ми, така. Е сега таа има блага сколиоза и кифотично држање,
со злабнување на волевиот дел на градите. Така. И сега, дали може да помогнат некои вежби и дали би имало подобрување? Да. Ве поздравувам и благодарам. Ви благодарам за учеството и поддршката. Да, ова е многу добро прашање. Да. И што може во домашни услови да се прави? Или... Да. Самите пациенти значи, да прават. Ова топка и веќе гледам и сега оди на екранот. На екранот, да. Таа фитнес топка е многу убава топка и за седење, значи за постурата и за вежбите. Потоа една обична она еластична трака со која што ќе го раздвижи буквално целото тело. Постојат сега барем во тој дел технологијата и она што го зборувавме ако мобилниот не е добар во однос на постурата за децата, меѓутоа има и многу свој бенефит. Толку убави вежби постојат, значи апликации за вежбање од еластична лента, каде што ќе се со едно истегнување 10 до 15 пати и на горниот дел од телото и долниот дел, значи она што рековме обично истегнување на врата и секако да не го заборавиме бавењето со спорт, значи она што ќе почне од дете. И не значи дека мора да биде определено за некаков спорт. Професионално, може да се семенува детето, само ќе пројави. Јас често пати викам, не ги форсирајте своите деца, затоа што може би ќе промени во однос на нешто што е друга желба на детето, а тоа што си е талент за нешто, то само ќе си блесне на теренот некаде. Сигурно, да. Знам дека пливањето се препорачува, еве, кои конкретни? Пливањето е број еден, ето тоа убаво што ме подситивте. Значи, пливањето е број еден нешто што е во од најмала возраст препорачливо. Значи, за разлика ако не препорачуваме одредени спортови се уште додека развојот на детето трае, пливањето е нешто што може буквално од најмала возраст да се практикува и секогаш еднаш во недела па тоа да биде и повторно заедничко, ете и пливањето како спорт, јавањето е кај нас исто за превенција на деформитети е нешто што е многу добро, а исто така дружењето, престојот во природа, воздухот, другите бенефити, скијањето кај нас исто го нема оној крос кантри, значи нордиското трчање и така тој дел каде што велосипедизмот барем со пандемијата многу исто така дете треба да научи да вози велосипед. Тоа е начинот она што ние старите игри, моето детство што се одвивало на улица каде што буквално во секоја игра е вклучено топка и тука се вежбаат тие координација, баланс, развивање на телото, се или било преку игра. Та. Да, се било преку игра. Тоа сега малку им недостасува на нашите деца и тоа треба да се надокнади од страна на родителот. Значи, спортска активност во секој случај. Нека почне еве ако е веќе таа девојка веќе во подмината возраст како што кажа гледачката, значи апсолутно бавење со јога, одредена, нели зумба, танцови се многу убави нешто каде што преку и музика и се, да речам, задоволство и корисно ке се. Ете така, заеднички се и пак и дружењето и моментот и се ќе биде тоа во бенефит. Да, и за крај на емисијата имам уште едно јавување. Добар ден. Ало, добар ден до вас. Добар ден. Да, добар заради ден. Времето само бидете кратки. Кое е вашето прашање? Јас ме поздравувам и сакала да поставам едно прашање до докторката. Да. Јас пред месец дена имав рентгенско снимање на кое што пишува дека лумбарниот дел на арбетот, порозна структура на арбетот, редуцирана висина на пршлените, на пршленските тела. Добро. И еден меѓу првиот и вториот во вид на шморлови херни. Да, добро. Шморлови херни. Го свати. Да. Прашањето докторката, ви благодарам за вашиот интерес. Да, само колку години имате? Дали сте се уште на линија? Се исклучи. Да, која возраст е, господјо? Да, колку години имате? 74. Да, ви благодарам многу за вашето вклучување и останете со фактор здравје и повторно заради времето да бидете кратки. Краток, значи тоа што постои редукција на пршлените, затоа прашав возраста, затоа што со текот на возраста до одреден период нели децата растат, а потоа се држи една линија на стабилност, меѓутоа потоа во подмината возраст на некој начин се намалуваме заради кичмениот столб, значи заради токму заради таа редукција на пршлените, на висината на пршленот се намалува и амортизерите, дискусите измеѓу секој пршлен се дехидрира и се намалува и ние се намалуваме во растот, значи во текот на
повозрастниот дел од нашиот живот. И што значи тоа? Доведува до болка, апсолутно. Жената има болка, сигурно има проблеми со секојдневието, со секојдневните активности. Тука би препорачала, заради таа остеопороза, веќе присутна, нагласена во рентгенот, би препорачала и помагало. Значи, често пати им кажувам, кога работите во градината со цвекињата, со нешто, мора да се стави една ортоза или помагало, појас, кој што би помогнало на тој анатомски појас за добро постура на телото и секојдневно полесно функционирање во куќата. Да, ви благодарам многу, уште многу теми и информации остана. Задоволство е со нетрпение, секако дополнето да ве имаме повторно во Фактор Здравје. Благодарам. Ви благодарам за денешното гостување и секое добро. Благодарам, благодарам уште еднаш, доктор Лела Манчев, специјалист физијатар, беше денешна гостинка во Фактор Здравје. Благодарам за вниманието и соработката и пријатен ден до утре.